дел од работените на Универзитетот Гоце Делчев денеска има можност да присуствуваат на предавање, односно презентација од страна на господинот Драган Николич, представник за регионот на Југоисточна Европа, на ЕПСКО, електронска база на податоци, публикации и книги, во која што е вклучен и Универзитетот Гоце Делчев, преку која вработените и студентите ќе имаат можност да имаат пристап до публикации од цел свет. Во ЕПСКО базата на податоци досега се вклучени над 5000 институции од целиот свет, а еве сега ќе биде и Универзитетот Гоце Делчев. Повеќе за сето ова и за новината дека веќе две публикации од Универзитетот Гоце Делчев се вклучени во базата на податоци на ЕПСКО, ќе слушнете од господинот Драган Николич. Јас сам, још еднакво, Драган Николич, регионални менеджер ЕПСКО Information Service за југоисточна Европу. Одговорен за 9 земања, уклучувајќи и Република Македонија, со којом сарадуваме кроз конзорциум академски институции у Скопју, кој предводи Национална универзитетска библиотека Свети Климент Охридски. Сарадуваме со сите универзитети и могу речи да ваш универзитет, не сад затоа што сам ја овде, ал тоа сам рекол и данас, е по многим перформансама еден напредан, модерен, со резултатима и поредио сам го со универзитетот во главном граду, де е ипак мало неке промене и неки приступи електронским изворима информацијама су мало спори, овде то много брже, много јаснее, стратегија е много видливија, а да вам кажем и резултати су ту и за нас. Дакле, у првом делу ја ќе само неколико речи и речи о садржају, значи овим базама које ви овом тренутку имате, представити електронске књиге, колекцију од 120.000 књига, које ќе бити доступне svim članicama makedonskih elektronskih biblioteka, konzorcijuma, od 1. aprila do kraja maja. To mogu da kažem da je to činimo nekako nezvanično, jer je već jedan probni period bio u oktobru i novembru, 2 meseca, i ponovit ćemo ponovo da biste mogli što više materijala da iskoristite, pregledate, konsultujete i već iskoristite za neke vaše istraživačke potrebe. Znači, postoji mogućnost da korisnici u Americi, Japanu, Južnoj Africi, konsultujući EPSCO baze podataka, mogu da citiraju članke iz vaša dva časopisa koja su licencirana i potpisan ugovor je danas poslat, ali samim činom kada EPSCO već pošalje ugovor, kada bude potpisan sa vaše strane, on postaje deo kolekcije EPSCO sadržaja i ja vam na tome čestitam, to je jedan mali uspeh, ali znate, svi veliki uspesi sastoje se od niza malih uspeha. I nadam se da ćemo u saradnji sa vašom izdavačkom delatnošću to nastaviti, a krajnji rezultat je da ime univerziteta Pensija mogu lakše da se stiču, a i da vi koristite beneficije tog pojavljivanja časova.